Нов модерен спортско-рекреативен центар ќе се гради во Штип на местото на стариот и руниран градски базен. Почетната цена со која ќе започне јавното надавање за објектот е 5 милиони денари. Постапката за продажба на градскиот базен ќе се изврши врз основа на законот за располагање со државна собственост и стварите во општинска собственост. Како што кажав, тие 5 милиона ќе бидат почетна цена за јавно надавање. Најповолниот понудувач со кој ќе се склучи договор за продажба на градскиот базен има обврска во рок од еден месец од склучување на договорот да го купи земиштето на кој ќе биде реализиран урбанистичкиот план со површина од скоро 15.000 метри квадратни со почетна цена од 1.080 денари по метар квадратен. Објектот кој ќе биде изграден на местото на стариот градски базен ќе се гради по претходно утврдена проектна документација. Тој објект што ќе биде изграден, ќе биде изграден врз основа на основен ревидиран проект, финансиран од германската амбасада, а обезбеден од општината Штип во соработка со Источнопланскиот регион. Значи најповолниот понудувач ќе има обврска да гради согласно таа урбанистичка проектна документација. Општина Штип, собственик на градскиот базен, стана во 2000-та година врз основа на делбен билас. Од тогаш со деталниот урбанистички план се предвидува изградба на современ спортско-рекреативен центар кој ќе ги задоволи потребите за рекреација на Штип и регионот.